Dobro večer, vo Топ тема на ваша страна. Ангела Меркел, Столтенберг, Курц, министри за надворешни работи, конгресмени, дипломати и политичари од највисок ранг испраќаат единствена порака до граѓаните на Македонија, излезете на референдумот и гласајте за. Како ќе биде влијанието на ова дипломатска треска на референдумот и што значи силната поддршка за Македонија од сите овие земји, но и за целиот регион, вечерва дебатирам со моите колеги Катерина Синадиновска од неделникот Капитал, Бориан Јовановски, главен уредник на Нова ТВ и Горан Момировски од телевизија Алфа. Добре дојдовте. Ги следиме сите овие навистина интензивни посети во Македонија, нешто што никогаш не се случило до сега во овие 27 години, волку силна поддршка за Македонија. Момировски, зошто сите одеднаш се толку загрижени за Македонија? Одлично прашање, со тоа што не се одеднаш сега. Очигледно дека повеќе од една година траја таа загриженост за Република Македонија во меѓународните структури таму каде што ние сакаме да бидеме Европска унија и НАТО. И тоа е една од главните енигми што треба да се објасни на македонската јавност. Што се случи, зошто одеднаш Македонија стана толку многу важна? Дали се во прашање некакви геостратешки трендови движења, дали е во прашање пресметка која што ја најави можеби пред 4 години поранешниот американски државен секретар Кери, кој што рече дека Македонија на линија на огнот помеѓу САД и Русија, нели? Дали се работи за зголемето влијание на Русија, како што тврдат западните наши сојузници? Дали се работи можеби за обид на Турција да намете некаков посебен интерес во регионот, нешто што го прави систематски последниве години, зашто зборуваше и Коцијас, грчкиот министер за външни работи, во неколку наврати, дека договорот со Македонија на некој начин ќе елиминира Турција тој процес. Дали се работи можеби за брзата пруга Атина-Белград, која што сака да ја гради Кина и така натаму. И во тој контекст јас сум среќен да видам искрен за тоа што Меркел доаѓа утре, Курц беше тука, Столтенберг, значи сме на некој начин центар на дел од светското внимание, не од нели мејнстримот. Меѓутоа и среќен сум што не сме во контекст на војни конфликти. Меѓутоа мислам дека допрва ќе треба да откриваме што се работи за овој огромен интерес на светски државници пред се Европската унија и НАТО. Се надевам дека не мислат добро, дека ово што го прават на вистина искрено за Македонија, меѓутоа сепак лично немам доволно информации за да проценам што стои зад овој обид да ни се помогне. Значи така не исклучувате можност дека и намерите не се секогаш може би најдобри? Не дека не се најдобри кон Македонија, меѓутоа дека Македонија во целата ова приказна може би е второстепена. Мислам, има една поголема слика дека, која е само еден дел. Геостратешки трендови кои што допрва ќе видиме кон што не носат. И тоа се разбира Македонија треба да се обидат да го добија најдоброто за себе. Тоа ќе видим дали ќе успеем. Катерина, пораката е една. Јасно, ја слушнам и ќе ја слушнеме. Од сите, излезете, гласете на референдумот, гласете за... Дали допира оваа порака на странските државници и политичари до македонските граѓани? И оние што не се одлучили, имаме дел што веќе знаат дека ќе излезат и ќе гласат, според анкетите е голем тој процент, но дали допираат до оние другите? Се согласувам дека пораката е една, меѓутоа сметам дека е усмерена кон два центри. Едно е македонските граѓани како такви, а друга е македонската опозиција, која што очигледно се уште нема став во однос на референдумот. И мислам дека целиот овој ангажман околу самиот договор како таков, колегата рече дека не знае до крај што стои во позадина, веројатно е некоја компилација на сите елементи кои што ги набројавте. Значи, не верувам дека само еден момент. Меѓутоа, она што не го споменавте, што јас сметам дека исто така е дел од мотивите, е стравот да не пропадне целиот овој процес. Германецот кој што беше тука специјалниот представник на Министерството за надворешни работи на Германија каже дека да, дека процесот е резултат на добра дипломатија и поддршката во таа настока е токму во тоа, значи да успее референдумот. Меѓутоа тука има уште еден момент што мене ми е прилично интересен, а тоа е не се само пораките за поддршка дека ова мора да успее, дека немаме друга алтернатива и така натаму, туку дека се работи за надпартиски процес и таква поддршка испорачуваат странските гости. Дека таков процес очекуваат и дома и таква одговорност од домашните политичари, сметам на опозицијата тука. Значи ги имате Курц, ја имате Меркел, ниту едниот, ниту другиот не се социјалдемократи. И мислам дека таа порака, таа поддршка,
е јасно дека е тука за државата, а не за СДСМ како владејачка партија или за ДУИ или за ДУИ. Но дали допираја до граѓаните? За опозицијата малку подосна? Да, мислам дека им значи. Мислам дека им значи, затоа што голем број од граѓаните има дилеми. Знаеме каква е поставеността на Европската Унија, знаеме колку е самата Европска Унија внатре во свој виден хаос во последниот период. И мислам дека оваа демонстрација на подготвеност на вакви европски лидери, прв пат во историја доаѓа германски канцелар, мислам дека праќа порака на едно уверување дека Европската Унија и НАТО се тука како гаранција на процесот и дека не се работи за... Нема место за оние стравови дека повторно ќе биде Македонија изиграна, дека повторно ние правиме голем компромис, ништо нема да добиеме за возврат, да ги смират разочарувањето од тоа што не добивме чист датум во јуни и така натаму. Боријан, ке влијаат ли овие пораки на исходот на референдумот? Допираат до граѓаните? Па јас искрено верувам дека ќе влијаат, бидејќи тоа се мощни, експлицитни и јасни пораки. Европа, ако ја погледнете светската карта, континентот Европа, ќе видите дека во моментот има една дупка која е овде на југоистокот на тој континент. И во таа смисла, јас се согласувам со Горан, дека станува збор за еден геополитички процес, односно една решителност да се заокружи целата таа приказна со проширувањето на Европската Унија, па и на НАТО, и со тоа да се обезбеди траен мир и стабилност за целиот континент, кој на известен начин, како таков, поставен во изминатите 50 години од Втората светска војна наваму, е предизвикан од страна на Русија, но и на Турција, и со тоа согласувам, која сосема ги смени стратешките интереси во надворешната, и една ревизионистичка надворешна политика, враќајќи ги во обид да ги врати позициите на Отоманското царство. И во таа смисла, тие пораки кои доаѓаат сега, кои ги добиваме, се од вчера имаше писмо од Трамп, исто да не го заборавиме. Да, што да, до председателот Иванов, нека, да, преспанскиот договор, значи, имаме, нешто да се гордееме. Да. Експлицитно подадена рака од САД, да, Европската Унија и НАТО, или од најуспешните демократии и економии во моментално во светот, со сите мани и слабости, и исто така најуспешните и најефикасни економски, социјални и воени сојузи, какви што се Европската Унија и НАТО. Повторно ќе кажам, ние може да разговараме за сите нивни мани, но поновата историја не памети такви, така ефикасни сојузи во смисла на обезбедување на мир, благосостојба и некаква социјоекономска стабилност. Да, во Македонија имаше недоверба кон овие, значи, годините чекање со Дадија, со Дадаа недоверба, дали ќе ја врата довербата? Да, точно е тоа, но ние исто така треба, на крајот клиштата, не треба да видиме, кога не канат да седнеме на масата, мислам дека е многу покоректно да бидеме на таа маса, каде што ќе разговараме како тој сојуз ќе ги поправи своите грешки, што понатаму, но како и да е, оваа подадена рака ни овозможува да бидеме едноставно дел од играта, а не да бидеме на трибините каде што се гледа играта, па ако се случи некоја глупост на трибините, да бидеме жртва на тоа. Сега едноставно влегуваме, како ви кажам, не сме на трибините, него влегуваме на теренот да играме фудбал, и тоа не повеќе на мали голшиња на улица, туку на теренот каде што се игра вистинскиот фудбал. Да, сакам да кажам дека па би требало согласно со борењето, тоа е тотално релевантно моментов. Јасно е дека ние треба да бидеме на масата каде што ќе разговараме равноправно и со Грција и со сите останати. На најмоќниот сојуз се согласува. Значи, абсолютно. И, а воен и социоекономски е и НАТО. Значи, тука ми некој пат, да, колета Чововски беше кај мене, изгубивме пола час да се договориме дека Европска Унија и НАТО се наши приоритети, тука немаме никаква дилема да немаме, и тука да ви замолвам. Проблемот е што Австрија, или како што напиша денеска едно сообщение, Австралија, премиерот на Австралија Курт. Или беше тоа лажна вест? Па, не знам сега, многу лажни вести. Добро, денес имаше многу гафови, да, и може да, би... Не, секој ден имаме многу лажни вести, која трујат дебатата во обид да ги покријат овие... Разобличено дека е лажна вест. Мала шега. Како председавач со Европската Унија, Меркел како најмоќна
жена на светот, шеф на германската влада, зарем не може да направат една комбинација, да нарече, Македонија некако да добија датум за преговори не едни од јуни, сега на 29 септември, и ние символично да почнеме една од поглавијата во преговорите. Тоа за мене ке беше 10 пати, 100 пати повредно за македонските граѓани од нивните посети. Само да подсетам, 99-та година се сеќавате сите и нашата публика се сеќава. Имавме ветувања за силни милиарди евра за време на Косовската криза. Луѓето беа разочарани. Дали тогаш имаше лажни вести? Тогаш имаше многу лажни вести. Јас сторажавате за Обединените нации и знам точно како функционираше пропагандата. 2001 година, Охридскиот договор, повторно имаме ветувања многу. Луѓето доживува екстаза при ветувањето што ќе се случува ако подпишеме договор. 2004 година, референдумот за територијална поделба. Значи, луѓето се веќе апаметат многу добро, разочарани и не очекуваат дека доаѓањето на Меркел нас ке не однесе некаде. Сакам да кажам друго. Битката за референдумот не ја водат Меркел и Курц и Трамп. Битката за референдумот се води во Македонија и мора да биде така, заради тоа што одговорност за тоа што ќе случи на 30 септември паѓа на нас, на медиумите, на граѓаните, на политичките партии. Да, ние само одговараме на прашањето. Јасно, јасно, да, ама сакам да кажам дека да нема ја да те кажам како да ја водиме дебатата. Тоа, дали ќе допре до граѓаните, дали во ситуација кога ние за главниот документ во Македонија освен уставот и неколку други договорот со Грција, само 3% од македонската јавност знае што пишува во него, ли цел го прочитала според анкетата на МЦМ, сами се чини. Да. Како да очекуваме дека една посета на Меркел, колку е да утре се гледани вестите и порталите, ќе дојде пораката на Меркел дека ние треба да направиме нешто што и да е тоа. Тука, ајде уште Катарина, бидејќи имаме една анализа околу ова колку договорот го прочитали или не, да, одговорност е на медиумите, одговорност е на владата како таква, одговорност е на граѓанското општество колку го презентирало или не добро договорот. Меѓутоа, внимавајте, имате ситуација, ние да не заборавиме. Имате најбитен договор, се согласувам, најбитен документ за оваа држава во овие моменти, каде што најголемата опозициска партија пристапува без елементарна почит. Значи, не велам поддршка, можете сосема добро да го критикувате, меѓутоа без елементарна почит кон некој документ со кој што се става крај на тридецениски спор. Таа елементарна почит налагаше сериозен однос. А ние уште од првиот момент, од подпишувањето на договорот, дури и во процесот на преговори, имаше такви некои манипулации, ниски удари, продукција на лажни вести и слично, уште од првото подпишување на договорот, не имавме ситуација. Каде што? Наместо се една сериозна дебата и критика за лошите моменти, договорот не е идеален, не имавме ситуација каде што се велеше дека името на републиката ќе биде северно од Македонија, па јазикот северно-македонски, па не знам таму дека не е договор спогодба што тоа точно значи, па колку македонски како придавка ќе сме здајварот или за не знам што. Значи, тој дефокус, произведен од тие кои не, опозициски, значеше многу. А не ли владата не успеа да се спротивстави и не го објасни договорот? Воопшто, значи тука тие... Имаат ли тие одговорност? Апсолутно имаат одговорност, затоа што на 17-ти се подпиша договорот. Ја мислам дека од 18-ти тие веќе треба да има подготвена стратегија, знаики ги, обществените околности, имајќи ја поставеността на политичките играчи, освен ако не очекувале некој искрен однос и политичка коректност од ВМРО. Прво, ова е, најте малку ова е со тие анкети. Ова е малку прашање, видовме анкети како стојат работите и пред парламентарните избори, особено пред локалните избори. Тоа е на вистина поразително за едно општество кое претендира да биде демократско. Пред самото подпишување, уште со самата најава за подпишување на договорот, ви имате на таква мобилизација на веќе не знам што е опозиција, како политичка структура и што, дали е ВМРО ДПМНЕ, кој во ВМРО ДПМНЕ, кој ги контролира тие медиуми и така натаму. Имате таква една агресија, дека сите кои би се изјасниле за договорот се предавници, не се македонци, одродени се. Употреба на еден исклучително агресивен, вулгарен говор на омраза, кој просто ја затруво самиот почеток да дебатата која инаку се согласувам дека требаше да се отвори за да разговараме за сите елементи добри, лоши и така натаму да видиме што носи да, во моментов никогаш... изгледа и малку и затоа кога ќе ги прашате сега, ја идете, имам една прилика во Ресен. Поминува еден лик
кој е некаков истакнат функционер од опозицијска партија, сите ќе ве сликам ако излезете на гласање да ќе објавам книга за предавниците на Македонија. Тоа е грозно. Веројатно во таа смисла, вие имате луѓе кои како што беше на локалните избори, кои сега велат не, просто се плашат да се изјаснат на било кој начин. Или гледајте ги пораките од ова што е хаштаг бойкотирам. После референдумот ќе ве протераме или ќе ве убиваме. Ми смртни закани, имате такви, смртни закани. Так, тој тип. Се, тоа е проблемот. И се тоа е, тука треба јас, значи јас сум за договорот. Прво, нема врска со СДС и ВМРО ДПМН. Исто како што немаше врска 8 септември гласањето на референдумот за самостојноста на Македонија, ниту со ВМРО, ниту со СДСМ. Гласавме за интересите на Македонија, за да не ја спакуваме Македонија, да не оставиме со Милошевич, кој ќе не носеш инаку на фронтот. Кој ќе не носеше на фронтот во Босна. Народот тоа што донесе добра одлука, за среќа, тоа имавме една, што е чудно, парадоксално, многу поздрава демократска средина од оваа сега. А комплицирано прашање. Јас мислам дека да оставиме малку за малку подоцна дебатата власт опозиција дали не за опозиција, мора би се вратила на посетите на како што морам да реплицирам сега. Само куца. Да, значи Боријан, ти велиш дека таа структура опозицијска каква е да ја го започнала овој говор на омраза. Па не имаме високи представници на македонската власт, луѓе кои што работат пиар за таа власт, кои што уште пред да биде подпишан договорот, го ставија Заев и тие што ќе гласат за договорот на листата на прогресивни сили, заедно со Меркел, со Трамп, не сакам ми ја да употребам. Како тоа? Каде тоа? Каква листа? На Канал 5, во сама вистина, например, го ставија Заев на листата на прогресивни луѓе, заедно со, ми кажуваме, са Меркел, Канал 5. Трамп. А они шо, значи, не се опозициони? Значи сега не, не, друге моја може, да не знам што се представник човек што работи проекти со македонската влада, него именувам, сега ќе видите, ќе ви кажам точно, значи изјава официјална каде што пише Заев. Поентата е дека има говор на омраза, значи, и од власт. Во самиот старт луѓето беа поделени. Ако сте за договорот, вие сте прогресивни. Ако сте против договорот, без разлика на СДСМ ВМРО, вие сте регресивни. Тој наратив продолжува и ден денеска. Јас не велам кој почнал. Ето, работата е дека ситуацијата не ја труе само опозицијската структура. Значи, од страна владата, вие имате систематска шема која што предизвикува подолба кај луѓето. Тоа регресивни, прогресивни, баш не е исто со ќе ве убиваме и ќе протеруваме да се селите од државата. Мислам, да, значи, да не правиме други тип на паралели, знаеш. Паралелите се исто, да речам, условно, таа страна исто има, ќе ве сликаме, ќе видите, работите во администрација. Ама не знам, ја тоа еме да отвориме Твитер и Фейсбук, немам тоа, не го знам. Ја ќе го осудам одма, одма ќе го осудам до хубо има тоа. Моментот за предавници, знаете, предавник. Која навреда е предавник. Моментот за предавници на маса е ставен во последните десетина години. Ја не се сеќавам, млада сум, меѓутоа не се сеќавам, сум читала дека некаде во 90-тите постоело предавници како момент. Тоа е грозно. Имало идеолошки тепачки, било што. Моментот за предавници и патриоти. Затоа многу е важно да кажеме од каде почнала работата за да знаеме како да ја решаваме. Јас велам дека и гледате дека во видеата имате пораки дека овој патриотски чин, значи ако не гласам јас за, тоа е нивно видување, тогаш треба да разговараме што е патриотизмот во 21-виот век. Или што е слобода на говор на крај на крај. Апсолутно, и тоа е дебата. Слобода на говор, изјаснување, за си изјасни дали си за или против, са што е тука проблем. Кажам дека ти си регресивен, вие сте регресивни заради тоа што гласате против. Регресивен и конзервативен, тоа не е некој навреда, тоа е идеолог. Демохристијани конзервативни. Конзервативни, да, демохристијани ги викаат секаде конзервативни партии. Има цели партии што се прогресивни, може да имаме тоа. Или либерални. Не се работи за лично, ама Горан, се љутиме. Горан, меѓу регресивни и конзервативни, и предавници, и ќе ве убиваме, и ќе ве селиме. Прогресивни и регресивни, те молам да видиме. Огромна е разликата. Те молам. Значи, знаете кој е патриотизам како термин? Има оној лик што чува кози, па ќе фрла уште плочи бетонски, па ќе Горан, те молам, тоа е. Јас сите ќе се вратам на она што бушавме да дека очигледно загриженоста зборот што го употребив на меѓународната заедница има причина за загриженост заради поделбите очигледно грозни се поделбата. Грозни се, согласуваме сите тоа. Пред да продолжиме, предлагам да видиме анализата на нашиот колега Борис Георгиевски од македонската редакција на Deutsche Welle, што значи посетата на Меркел на Македонија.
Нема никакви тајни околу посетата на германската канцеларка Ангела Меркел на Македонија. Целта е јасна. Меркел доаѓа да изрази поддршка за референдумот и за евроатлантската перспектива на земјата. Тоа во Скопје деновиве јасно го соопшти германскиот дипломат Кристијан Хелбах, а во разговор за Deutsche Welle го потврди поранешната германска амбасадорка во Македонија Гудрун Штајнакер. Посетата на Меркел има историско значење за земјата, но важна е и за целиот регион. Впечаток е дека официјален Берлин сака да види барем една успешна приказна на Балканот и Македонија веројатно му е недобрата шанса за тоа. Германија беше иницијатор на берлинскиот процес кој повторно им го отвори патот кон Европската унија на западно-балканските држави. А Меркел од 2014 година наваму не пропушта можност да ја потенцира нивната евроатлантска перспектива. Но дискрепанцата меѓу желбите и она што се случува на Балканот е голема. Особено што, по најавите од Србија и Косово за размена на територии, во Берлин се вклучи алармот и стравот од нови превирања во регионот. Конкретно за ова прашање, амбасадорката Штајнакер очекува дека македонскиот премиер Заев ќе избегнува во јавност да ги дискутира идеите на српскиот и косовскиот председател Вучич и Тачи за размена на територии. Меркел на таа тема веќе се изјасни дека е против. Според Штајнакер, се работи за реципроцитет во смисла дека Србија се изјаснила оти нема да се меша во спорот за името и референдумот, потука ни Заев нема да сака да се меша во темата која ги оптоварува Белград и Приштина. Фокусот ќе биде на случувањата во земјата. И во таков контекст, Македонија повторно може да го добие статусот на милениче на Западот во регионот кој го уживаше во годините по кризата од 2001, но ќе мора да си ги сработи домашните задачи. Впечаток е дека Берлин е решен да помогне во таа насока со сите сили. Не само посетата на Меркел, туку и доаѓањето на шефот на дипломатијата Хајко Мас и министерката за одбрана Урсула фон дер Лајен, една недела подоцна, е беспреседан во сезогашните односи меѓу двете држави, па дури би рекол и во односите на Германија со многу потрадиционални и поблиски сојузници. Дополнително, ако се анализира и најавата дека во кабинетот на македонскиот премиер Заев наскоро ќе седне германски советник, кој треба да се грижи исклучиво за економските врски меѓу двете земји, станува јасно дека се работи за многу конкретни ветувања за помош и поддршка за земјата, како политичка, така и економска. Изјавата на дипломатот Хелбах дека Германија има економски, но и безбедносен интерес за напредок на Македонија му дава дополнителна тежина на тоа тврдење. И денот на посетата на Меркел 8 септември е внимателно избран за да се засили незиното значење. Меркел е имено прв германски канцелар кој доаѓа во официјална посета на Македонија, доколку се исклучи кусиот престој на Герхард Шредер за време на косовската криза во 1999 година. За Македонија ова е голема шанса да го зацврсти пријателството со Германија, кое беше сериозно разнишано во последните години од владењето на ВМРО ДПМНЕ и на Никола Груевски. Да потсетам само дека пред нешто повеќе од 3 години, во јуни 2015-та, германското министерство за надворешни работи дури ја спушти и официјалната оценка за билатералните односи меѓу двете земји на ниво задоволителна. Од тогаш се случи и неколку скандали во кои водечка улога имаше македонскиот председател Ѓорги Иванов, а дното беше достигнато со неговата критика кон поранешната амбасадорка Кристина Алтхојзер. Македонија сега добива нова голема можност за изградба на цврсто сојузништво со Германија. А дали ќе искористи, ќе зависи само од неа. Тоа беше Борис Георгиевски од македонската редакција на Deutsche Welle. Значи, по Меркел ги очекуваме и германскиот министер за надворешни работи, германската министерка за одбрана. Овие посети очигледно ќе продолжат се практично до референдумот. Па кампањата обично личи на секоја кампања личи на журка. Горан, Меркел, знаеме што ќе му каже на Заев, каква ќе биде нејзината порака до граѓаните. Но што ќе му каже на лидерот на опозицијата, Кристијан Мицковски? Тоа е прашање за милион долари. Предпоставам дека од тоа што го знаеме во моментов како стојат распоредот на силите, односите помеѓу Германија и Македонија, ЦДУ, Меркел е лидер на ЦДУ, десничарска партија, Мицковски на ВМРО ДПМНЕ, да исто така десничарска партија, очигледно дека ќе побара од него, изврши силен притисок, да бидам попрецизен, да во најмала рака да не се бойкотира референдумот. Тоа е тоа што јас лично го очекувам. И прашање е како тоа ќе биде изведено, дали во дипломатски ракавици, дали може би Меркел ќе биде многу подиректна, па освен пораките на средбата ќе слушнеме и во јавноста, затоа што пораките дадени во четири очи, навистина, ако се поврземе на нашето предходно прашање, како тоа ќе дојде до јавноста, ништо не значат. Меркел, ако сака да постигне нешто, ќе треба тие пораки што ги пренесла на Мицковски
ги пренеси до јавност. Затоа што единствен начин да се направи притисок врз него, кој што очигледно е многу силен. Како тоа ќе се изведе, не можам да предпоставам сега, дури не бев ни сигурен дека има потврдена средба. Неофицијално дека има потврдена средба. Самото тоа што ќе има средба, очигледно е дека ВМРО ДПМН и покрај тоа што беа нарушени односите во претходните неколку години, како што кажа Георгиевски, дека односите се сега воспоставени повторно на највисоко ниво помеѓу партиите десничарски во Германија и Македонија, дека има некаков дил, некаков разговор, кој што, повторно да речам, не знам како ќе се одвива, ќе дознаеме веројатно утре. Буријан, дали Мицковски ќе послуша Меркел? Прашање од 2 милиони долари. Ова е 2 милиони долари. Гора вика за милион долари, о, многу едноставно одговорот. На милионер би било прво прашање. Вака. И ќе да ве подсетам. 2006-та, која почна кариерата на Груевски, па и кога беше во опозиција, целата кариера и голем дел од успехот на Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ се базира на подршката, кога тогаш ја добија од Конрад Аденауер, фондација на германските демохристијани, чиј председател е Меркел. Значи, ако можам така да кажам, они го создадоа Груевски, успехот на Груевски. Да, тој беше првиот кој беше во официјална публика. Гледайте, значи со Меркел не доаѓа некој, зашто, например, не доаѓа белгискиот премиер, него доаѓа Курц, кој е исто така од демохристијаните. Што учествуваше на изборна кампања на Ватерината. Исто така, битен фактор во позиционирањето на ВМРО-ДПМНЕ како десничарка, демохристијанска европска партија. Значи, пораката е многу едноставна. Ако не го подржат референдумот, барем да излезат на гласање, ВМРО-ДПМНЕ престанува да постои како релевантен политички субјект. Односно, после референдумот се сведува на екстремистичка партија, која како во другите парламенти во Европа, што знам, Златна Зора имате во Грција, не, се сведува на 5% на неколку пратеника. Или овие Мечиар, ако се сеќавате на Мечиар во... Борем зборот притисок. Па, видете да ви кажам сега притисок. Ако ви кажам дека да, ние ве подржувавме на принципите на демохристијанството, на десничарската, на демохристијанската европска идеологија, сметајте дека повеќе таа подршка не постои. И сега Мицковски сам треба да си провери таму по архивите во партијата, да го викне Груевски, кој памети, има меморија и знае што се случувало во еден подолг период, и ако го крстат тоа притисок, слободно нека го крстат притисок. Само знам дека доколку ВМРО-ДПМНЕ не излезе, го бойкотира референдумот, ВМРО-ДПМНЕ престанува да биде релевантен политички субјект, и тоа дали имплицитно, дали имплицитно... Во Европа, за каде збориш се? Па и во Македонија, и во Европа. Како сакате. Се, кога ги правиш паралелите Македонија и Европа, ВМРО-ДПМНЕ успеа да победи на изборите и да стане релевантна политичка партија како таква после сите оние силеджиски скандали во Панорама, благодарејќи на сериозната акција, финансиска, експертска и така натаму, која овде ја донесе фондацијата Конрад Аденауер. Јас имам учествувано на трибини, кој кога... Морем, ти сериозен новинар. Најсериозен, многу. Меѓутоа, да тврдиш дека од една фондација зависи како ќе се одвиваат политичките процеси во Македонија, тврдиш дека најголемата политичка партија ќе спадне од 51 кој што имаше на 5% Германија се разбира. Јас кажувам дека Германија и ЦДУ кои се клучни во... кои се клучните фактори и темелот на Европската народна партија во Европскиот парламент. Апсолутно мнозинство се пратеници од Германија во тоа, највлијателните по сите основи. Борам, само да потврдам, се... Борис Георгиевски пред 3 минути кажа дека последниве неколку години драматично влошени односите меѓу Македонија и Германија, односно меѓу ВМРО и ЦДУ ЦСУ, коалицијата на ОСВ Германија. Каже, така, ако сакате да се вратите меѓу нормалните значи, европски партии, односи, повелете... со многу лоши пораки од Берлин, точно, така, да, 2016 година, да, ВМРО е најголема политичка партија во Македонија. Да. Твојава теза, што да, сега ја кажа, не знам како можеш да ја аргументираш. Мојата теза
Да, мојата теза се должи на тоа. Еве, мака сега да ви кажам една. Меркел ќе започне војна против ВМРО да помане. Сега ќе кажам нешто што не се знае. Не знам, ја барем не сум го спомнал. Во февруар, на Хан, кој од ИПП, на Груевски и еден дел од раководството на таа партија, дојде да им нуди широка коалиција. Треба да си стварно аутистичен, ја не, или тотално да си, не знам како, за да кажеш, ќе видите, ние ќе победиме на локалните избори. Заев прифаќа да не биде премиер во владата кај што ќе биде, која ќе биде водена од широка коалиција. Груевски вика, нема шанси, ќе видите вие што ќе се случи на локалните. Знаеш што се случи на локалните? Знаеш што се случи? Добро, само може да свртиме тезата да малку. У колку села има ВМРО градоначалници? Или да, кметови, ја не знам. Не, не, чекайте, чекайте, дозволе. Без навреди, без навреди, нешто се општини. Што се навреди? Општини се тоа. Добро, што и да е. Сега да дозволи ми. Ако тој тренд продолжи, земи пенкало и ќе видиш на следните избори ВМРО ДПМН колку ќе да се разбереме. Не се ситам. Јас сакам. Не. Јас сакам ВМРО, дозволи ми. Сакам ВМРО ДПМН да остане на политичката сцена како релевантен политички субјект, бидејќи особено на нас медиумите, и те како ни е потребна релевантна и силна опозицијска партија, која по правило е најдобриот партнер на медиумите. Еден од најрелевантниот извори на медиумите. И баланс за демократијата. И баланс за демократијата. Значи, немој да мислиш дека јас навивам за, меѓу другото, за портпарол на ВМРОвски председател. А, да бидеме на чисто. Мене ќе биде многу жал, но по разговараме се за пораката на Меркел. Пораката на Меркел е таа. Бориан, под ти имаш ВМРО право, ќе се врати во игра, да направиш анализа дека да. ВМРО во на 1 октомври ќе заврши со постоење и да се укине. Меѓутоа, треба да биде сериозни. Поентата е овде дека во Македонија, затоа те прашав преска во Македонија или во Европска унија или во Европа. Поентата овде се води битката за, за Македонија. Не, еве ќе ја свртиме тезата овде како тука се води. Затоа тука со Бориан ќе изгубила ВМРО релеванцијата. ВМРО ја изгуби релеванцијата. Денес како и датум сме. Да, често. Имате најважен историски момент од осамостојувањето до денес. Каква е таа одговорност да вие до денес немате став, не велам ваков или онаков, ова тактизирање. Ова е демонстрација на една елементарно немање свест за моментот. Таа релеванција дома изгубена. Не е битно дали надвор ќе можеме, можеме да зборуваме до изутрина за наши лични ставови, ваши ставови. Ако ама сакате да кажете, ако сакате да кажете дека се лични, еве дозволете само. Политичка партија, сакате да кажете 400.000 гласачи колку и да се. Значи, сега мислите дека јас сум портпарол на ВМРО, меѓутоа гледате ги, гледате ги бројките. И обратно. Јас проспект. Вие кажувате сега индиректно дека М проспект. А ги цитирате кога што ги прави рейтинзите. Која што пред една недела има колку? Не, пред два дена има. Пред два дена 0-0, 24-24, како беше, не знам точно. Значи, трендот гледате го, 4%, значи, Бојо вика, мртва партија. Значи, ова... Ке биде! Дайте... Ама, не. Ја само кажам дека ако она остане, да бојко... ако влезе во бојкот на референдум, битно на ваше... Како збори за сега во моментот? Јас зборувам за сега во моментот дека таа релеванција... Која е таа релеванција се гради преку одговорност? Пред кого релевантност? Пред домашните граѓани одговорност има. Консултирате анкетата да видите, нерешено е СДСМ и ВМРО. Затоа што користат и злоупотребуваат битен, тие како ВМРО, значи злоупотребуваат битен политички момент. За да може да лаже. Каква партија сте вие? Да нема партија. Еве, ти да си например во партија или јас. Не, или јас, не е важно. Каква партија сте вие, мислам. Вие на мифи се обраќате. Да сте како член. И се замислите, имате раководство кое не ви кажува кој им е ставот. Вие член сте, условно, или јас, еве јас член. Јас сум член на ВМРО, може? И сега имам, чекам од раководството став. Добро. И сега нема став. Се разочаруваш и велиш, не гласам веќе за ВМРО. Е, па тоа не гласам. Не, дека не гласам или гласам. Него е тоа вие губиш релевантност. А, добро. Дали ти мислуваш на моментот после сиве овие пораки? Го имаме Столтенберг и Курц, на кој Мицковски им кажа дека договорот со Грција е капитулански, меѓутоа тие се за Европска унија и НАТО. Супер. Да. Да го слушаме. И дека нема да го подржат договорот. Да, ајде да го слушаме. Дека не го подржат, дека извен да гласа против. Окей, фајн. Легитимен и Курт.
The idea that there is an alternative where you can reject the name agreement with Greece and join NATO is an absolute and total illusion. And for 10 years, we have waited for you. We are ready. 29 allies, including Greece, decided at the summit to invite you, decided at the summit to start accession talks. Accession talks have started, but we will not conclude the accession talks before you implement the name agreement. Ich darf daher zunächst einmal ganz herzlich begrüßen, dass es hier eine Einigung gab und darf die Bürgerinnen und Bürger von Mazedonien nun einladen, an diesem Referendum auch wirklich teilzunehmen und vor allem auch dem Lösen des Namensstreits und somit der europäischen Perspektive eine Zustimmung zu erteilen. Es ist natürlich die Entscheidung von jedem Einzelnen und es steht mir nicht zu, jemandem diese Entscheidung abzunehmen, aber als Freund Mazedoniens und auch als aktiver Mitgliedstaat in der Europäischen Union würden wir es für sehr positiv empfinden, wenn es eine hohe Beteiligung und auch einen positiven Ausgang gibt. Stoltenberg беше појаснен што одговара на тоа. Не можете да бидете против договорот, а не и за EU НАТО. Мискоски во недејата во Кичево рече, кои сум јас, укажам на народот како да гласа. Дали тоа ќе биде став? Дали има став? Ме прашуваш како да сум ја пристегна ВМРО ДПМНЕ, немам абсолютно никакви информации. Да, не, не, без комплекта, проблема, ова е јаќи како што... Јас ја гледам, да, што е проблем. Абсолютно, тоа е прашање на сите троји. Тоа што го гледаме од јавните изјави на ВМРО и на Мицковски, е дека тој нема да попушти во поглед на договорот. И тоа го кажа и на Курц, го кажа и на сите други што пристигна овдека, и тука ми се чини дека јасна ситуацијата. На референдумот се гласа за договорот. Што ќе каже Мицковски на 10-ти како што најави, тоа е прашање на ВМРО ДПМНЕ. Тоа очигледно е дека работите до 30-ти според мене, моето лично мислење, нема да бидат јасни. ВМРО ДПМНЕ согласно тука со Борјан дека нема никогаш да излезе јавно против своите партнери во Европската унија и во НАТО. Тоа е јасно. Меѓутоа, ние збориме како новинари овде, зборите како политичари, јасно и тоа дека доколку Мицковски ги послуша како што му налагаат странските партнери, тој дури тогаш ќе изгуби релевантноста во смисол на рейтинг, не само на лично доживување на поединци. Во членството на ВМРО и симпатизирање. Сега може да мала дигресија се зирам? Не, не. За околу јавнава дебата, не порака тоби во моментов. Друже, да ти све по список ќе може крвта да ти тип расипана, само пази стаја си на Северно-Муртинска листа. Ево, ова е сега проблем на водење на јавна дебата. И сега мене ми е гаје, поше вакви типчи да мене пишуваат не знам колку дневно. Како што и мене пишуваат. Ама имаш, ти си добил овако, овој тип на порака. Да ги извадам стотици сега, овој тип, крта, ова, ова, имаш? Мислам дека во моментот има и обратно. Добро, не знам, еве, не можеме ние тука да зборуваме. Не, не викам ништо, само сакам да кажам на кое дереже јавната дебата во Македонија. Тоа сакам да кажам, што е многу сериозно. И без јавна дебата не можеме да се разбереме. Добро, да се вратиме, јавната дебата е нешто што... Што носиш телефон? Ке треба време, да. Дали ке води ВМРО ДПМНЕ кампања против референдумот? Јас, барајќи... За бойкотирање или? Еве пораката, рековме сите ќе одговорите. Дали она што го кажа во Кичево, јас не сум тој што ќе му каже на народот како да гласа, како... Јас да се разбереме, кога што велам дека, значи? Дека ВМРО став треба... Не викам дека ВМРО некој ќе го принуди да гласаат за договорот. Но бойкотот е тој кој ќе декласира ВМРО ДПМНЕ и ќе исврли од Европската игра. Меркел нема да им каже, она ќе им сугерира гласете за, бидејќи дозволи ми се. Сега те молам, Саня, може? Да, ајде, извинете. Значи, те молам. Дека ставот на ИПП, на сите сестрински нивни партии е таков. Они нема да им се мешаат во одлуката како што, но со оглед на тежината геополитичка, на целиот процес, ВМРО ДПМНЕ ќе треба да излезе и во еден демократски амбиент да ги повика своите гласачи да гласаат за или против договорот согласно нивниот став за договорот. И тоа е приказка доста јасна. Не верувам дека они нешто ќе мора за
но ќе мора да учествуваат во демократскиот процес согласно начелата и идеологијата на демохристијанските партии на чие семејство припаѓаат. За тоа зборувам јас. Ако го бойкотираат, ќе се депласираат и декласираат, а не ако бидат против. Катерина? Тука се открива уште еден момент, што мене ми е многу интересен, а тоа е таа изјава, ние сме за ЕУ и за НАТО, ама овој договор не чини. Ја мислам дека ако се оди подлабоко во анализа на овој јавен наратив, ќе се заклучи дека проблемот е подлабок и дека дебатата што треба да се води е дали всушност на вистина сите сме за ЕУ и за НАТО, како што декларативно се залагаат. Значи, не можете вие имате стратешки цели поставени од 90-тите, дека Европската унија и НАТО нас не се главни, основни идеали и цели кон кои што се стреми државата. Потрошени се децени и децени на ресурси, човечки ресурси, генерации. Политички кариери се изградени на та теза, политички програми и платформи. И вие денес доаѓате, знаеме дека не, така? Ние знаеме денес дека без договорот за името, без разлика на сите други услови кои што овие организации ги наметнуваат, меѓутоа основен услов е договорот за името. Сме мислеле дали е производ на вистина толку диаметрално спротивни разлики помеѓу двете земји или е производ на немање волја. Ако за една година со добра дипломатија, со консталација на терен, геополитички позитивни ветришта, ние успеавме да дојдеме до договор. Сега го имате договорот како таков. Епа извинете. Не да сте против и да го критикувате, така на почетокот почнав. Туку да немате став, тука се наметнува дебатата дали треба да бидеме чесни, ама и храбри, и да кажеме дали оваа дебата за договорот всушност, или темата воопшто не е договорот, дали е добар или не, туку темата е подлабока. Дали на кому му одговара влез во Европската унија и во НАТО? И кои се тие структури кои што се плашат од тоа светло, што ќе биде вклучено во процесот на скрининг, во процесот на реформи и така натаму. Тука ќе направиме пауза за реклами и се враќаме на дебатата. Гледате Топ Тема на ваша страна. Ги прашавме и граѓаните на социјалните мрежи што мислат за ефектот на посетите на високите странски политичари. Видеоблог на Огнен Чанчаревич. Големи имења од светската политичка сцена во официјални посети на Македонија во пресред на референдумот. Сите се со поддршка за референдумот и со пораки до граѓаните, што помасовно да излезат. Ги прашавме нашите гледачи, дали посетите и пораките ќе влијаат, дали тоа ќе ги мобилизира граѓаните. Твитерџијата со знакот звезда напиша, ќе влијаат, затоа што доаѓаат високи представници на развиени земји. А ние сме со субверзивен менталитет, едва и чекаме некој главен да ни даде внимание. Сличен став има и Мирко Б, кој твитна. Не треба ништо друго да се каже. Самата посета кажува многу. Само кој ќе може да ја разбере пораката? Дел од нашите гледачи сметаат дека посетите и пораките нема да имаат никакво влијание. Твитерџијата Ристо Разбираш напиша. Нема да имаат. Влијание ќе има само тој што ќе му каже на Мисковски дали да излезат или не на гласање. Донателло е на ставот. Не. Луѓето веќе се одлучиле што ќе прават. Исто мисли твитерџијата, нервоза секој ден. Нема да влијаат и ќе гласам за. Виктор Стевич пак ни напиша. Сакам да направат истражување врвни социолози по оваа тематика. Колку луѓе што сакаат да бойкотираат или да гласаат негативно го променија своето мислење после изјавата на Курц дека го поддржува референдумот. Се кладам дека ќе биде некој смешен процент, 0,01%. Меѓутоа, посетите на светските политичари може да имаат и контраефект кај граѓаните, сметаат дел од нашите гледачи. Off Duty Comedian напиша, мешање во внатрешните работи во една држава во моменти на поделеност има само негативен ефект. Силијан Штркот твитна, можат веднаш да заминат, Господ го предводи бойкотирам. Ова беа дел од ставовите и мислењата на нашите гледачи на социјалните мрежи. Мислењата се поделени, а резултатите од посетите и од пораките ќе ги видиме неколку часа по затварањето на гласачките места. Да, тоа беа ставовите на граѓаните. Горан, Германија очигледно ќе донесе голема финансиска помош, тоа е веќе и официјално најавено. Меѓутоа, она што стигна од Берлин, како најава го спомена и Борис Георгиевски, во кабинетот на Заев Германија ќе има свој економски советник. И кој ќе раководи со комитет, кој ќе се занимава со оваа помош и инвестиции кои ќе доаѓаат во Германија. Меѓу другото, како и со готово? Национална која што ќе биде организирано македонското образование. Ако се точни моите информации, не трудам дека се, меѓутоа се делумно, тој
советник и треба да се грижи македонското образование да произведува кадри кои што се соодветни за Германија. За мене тоа е катастрофа, затоа што тоа значи дека македонските машин бравари, македонските IT техничари или сите оние кадри што се потребни во Германија, живеев таму 3 години отприлика, знам што најмногу се бара во овој момент. На 18 години завршување во македонското средно образование ќе заменат за Германија. Доколку ова е придружено со некаков план за отварање на погон на BMW или Mercedes во Македонија, ова е одличен проект. Доколку не се случи такво нешто, доколку македонското образование биде прилагодено на германската потреба за работна сила, тоа е катастрофа. Реков, ова е еден дел од тоа што ќе го работи тој советник, значи имам информација најконкретна и се надевам дека не е така искрено. Вториот момент околу финансиските аспекти на помошта од странство. Не зборуваме за рулов лоз за владење на правото во Македонија. Претсроката Силјановска пред неколку дена многу прецизно кажа, според законот за избори, врз основа на кој се спроведува референдумот, странците не смеат да интервенираат со никакви финански средства во Македонија. Може би е тоа погрешно, може би сега на мејнстрим номенклатурата не одговара, меѓутоа македонските закони велат дека странците генерално, Европската комисија веќе најави директна помош и учество во референдумот. Се крши македонскиот закон. Влезе во кампања Европската комисија, има кампања. Европската унија води во моментов кампања. Зашто? Да објасни на граѓаните на Македонија кои се придобивките од членството во Европска унија. Не е ли тоа легитимно? Тоа се случи во кога? Во моментов сега кога ние решаваме. Значи не можеме да. Ама нели ние не решаваме дали сме за ЕУ? За против или бойкотире? Ти вика, ние ви даваме пари со години наназад, еве за што се. Второ, Силјановска. Кои пари во тој закон важи во кампања, германците носат во кампања пари? Никакви пари нема во кампања. Не, Боријан, станува збор за инвестиции што ќе доаѓа најава, најава. Ако бидете дело тој крен, не ми е совршено јасно за што зборуваме. Тие пари, најава за инвестициовите вие или кампања се случуваат во моментот кога Македонија се соочува со историско прашање со гласом 30 септември. А многу е логично. Безобразните германци се дрзнала. Не, можеме да најават себе, можеме да кажеме, инвестициите ќе дојдат под членството на Македонија во НАТО не почна од сега, тоа е нешто што ние го знаеме уште. Па видете ги податоците за другите држави, видете Албанија. Ако сте во тој круг, ќе дојдат парите, ако не ќе ме да ги дадат, ќе не сигурно. Сакате да кажете дека странската, странците не изгледува дека водат кампања. Странците дека не учествуваат во кампањата во моментов, тоа сакате да кажете? Не учествуваат во кампањата. Формално или реално? Ни формално, ни реално. Значи, странците не учествуваат. Да. Курт случајно дојде, па не цела емисија зборуваме дека доаѓа да не убедат, сега одеднаш, сега одеднаш и секна дека ја цитираш Силјановска дека закон пари тоа било спротивно на законот. Не постои некаква акција од странците која е спротивна на законот. Значи најава. Чекајте, Горан, забораваме за финансиска помош. Почнување на кампања за проекти за пари. Легитимно е, Горан. Знаеш зошто? Затоа што тие се многу јасни дека велат, ова не се само ваши стратешки интереси, туку наши. Значи, интерес на Европската унија, интерес на НАТО, интеграција на Македонија, стабилизација на регионот, ова со границите луѓе. Имаат одговорност, да водат или нај како да ви кажам, обврска имаат бре да водат кампања. Кампањата за придобивките од ЕУ е перманентно се води во последните 2-3 години во секоја земја членка на Европска унија. И не само 2-3 години се води, значи, постојано. Ги даваат луѓето парите, и сега викаат, дечки, ве молам, бидејќи вашите медиуми се бават со чија керка што и кој како, еве да ми кажеме дека ви направивме патишта, ви направивме она и Борјан, како се? Или Борјан, да ги вратиме парите, да ги примаме. Има ли потреба во Европска унија да прави кампања за потребите или за разбирањето на бенефитите од влезот во Европска унија? Очигледно колку пари 85% од луѓето се за Европска унија според последните анкети. Гора. Се ти знаете дека ако не помине договорот, ние немаме преговори за членство во Европска унија, така или не? Апсолутно. И они те викаат, вие ваше изборот. Што ќе биде? Ние ви кажуваме кои се придобивките од интеграцијата во Европската унија. Молим лепо. Горан, дали граѓаните на вистина знаат
Ali je ne mora glasati. Što znači činstvo ovo Evropska unija? Ajme, vaka, ako zborujeme... Pa, drago, slušam me... Konkretno, što znači? Da, siguran sam neka ne zna. Siguran sam neka ne zna, međutova... Pa, je, zna, da, međutova zna deka... To je dobra работа. Не знаат конкретни работи што кои бенефити ќе ги добиеме. Тоа ми тоа апсолутно јасно. Анкетите покажуваат едно време имаше намалување, падна на 57%, 55%. Да, зборувавме за недоверба, да, сега, а последната анкета вели 85%. Ви грешката направи на пример, еве ја ќе ти кажам, сум разговарал во Брисел. Имаат искуство со Брекзит. Еве ги англичаните не знаат кај терат, каша попара име у глава. Изгласаа дека сакаат да излегуваат, сега сакаат уште еден референдум, затоа што сега сваќаат што уствари и колку ги чини Седењето што дома. Не се во Европска унија. Да, и, сега, на... и Европска унија, и британците се каат поради тоа што, кога требаше да се прави кампања, таа кампања не беше многу поекспицитна и појака. Јас ке бе среќен доколку ти, кога беше објавено прашањето за референдумот, се заложеш и ти. И кате не е важно, да речевте зошто го врзуваме прашањето за референдумот со ЕУ и НАТО. Како, а зашто го врзуваме? Знаете зашто? Сега ќе ви кажам веднаш. Доколку го не сакаме да го смениме името ја и кате или било кој не е. Не. Доколку сега, добро, ние, македонските граѓани, според анкетите 46% мислам дека ќе излезат на гласање, изгласаме не на референдумот. Што ќе значи тоа? Дека македонските граѓани не сакаат да влезат во НАТО и ЕУ, што е апсолутно неточно. Нема да, не рековме дека не сакаат. Затоа е кампањата. Така поставено. Прашањето е поставено. Ви вика, дечки, имате предизвик пред вас. Не. Прашањето е поставено за конкретниот. Не, не, конкретно. Ако ние сме сите против промена на името, у принцип, така? Генерално, за ништо. Ние сите сме за влез во НАТО и ЕУ. Е, и сега негде треба да се најдеме. Тоа се постави како услов. Готово. А сега? Значи не е важно, готово. Ама тоа треба да биде јасно. Тоа треба да биде јасно. Би се склучува договор. Ако не е спомнато, значи промена на името од Република Македонија во Република Северна Македонија, зошто би се склучувал договорот доколку не беше прашањето? Доколку беше прашањето? Како да беше прашањето според тебе? Доколку беше само за Грција и за договорот? Тоа значише дека ние имаме проблем со договорот и со Грција. Вака, ќе излезе, ако биде негативен, неуспешен референдумот, ќе излезе дека ние сме против НАТО и Европската Унија. Не. Формулирај го прашањето. Како според тебе требаше да изгледа прашањето за да биде чисто? Повторно те прашувам, зошто би се склучувал воопшто? 27 години немавме договор со Грција. Е, да се сели. Ја сега можам да те прашам, зошто? Не, зошто би се договорувале доколку не се Европска Унија и НАТО? Целта на овој договор е Македонија да стане членка на Европската Унија. И дали заставањето на Европската Унија и НАТО од прашањето не е манипулација? Да. Зашто го случуваме? Класична манипулација. Треба за да влеземе во НАТО и да него не би никој не би го не сакал. Значи, ви очигледно не ме разбравте. Ако ние уште ќе повторам, ако ние изгласаме не на референдумот сега, 46% анкета довели. Тоа значи дека ние во наредните 2 години немаме право на нов референдум според уставот и законите. И второ, пораката што ќе испратиме до Белин, до Виена и до сите овие наши партнери, пријатели, е дека македонските граѓани не сакаат да влезат во ЕУ. Знаеш која е пораката? Имате експлицитно прашање во референдумското прашање посебно за НАТО и ЕУ. Знаеш која е пораката? Дека не разбираат што значи Европска унија. Тоа, не, Европска унија не е прашање на емоции. Европска унија е пар екселанс екзактна ситуација. Што менува, што менува тоа дека не разбираат? Де факто е дека македонските граѓани рекле не за НАТО и Европската унија, што е најголема катастрофа и за Македонија и за целиот процес на проширување, ако сакате, и за Европската унија, кој има свој интерес. Ова прашање на маса од 90-тите. 30 години дебатираме за влез во ЕУ и во НАТО. 600.000 дебати се направени по телевизија и повесници, не знам када. Зарем македонскиот граѓанин денес сега да не го поценуваме граѓанинот? Можеби договорот до крај не го разбира, зашто има таа точка се реферира на првата, на втората. Меѓутоа, точно знае што значи договорот, што значи спорот за името и неговото решавање во однос на интеграцијата. Точно знае. Мислам дека кога било да прашате дали без договор со Грција ќе влеземе. Се согласуваме. И за крај, бидејќи сме на крај на емисијата, едно прашање повторно за сите тројца. Што ќе се случува во Македонија доколку референдумот не успее? Во моментот немаме јасна слика, анкетите не ни даваат уште ни јасен процент на излезност, ни колку граѓани. Боријан. Па, во овој лом геополитички, ние како мала земја сме многу лесна жртва на целиот тој геополитички хаос.
Јас, за мене, овој референдум е многу сличен на референдумот на 8 септември, кога излеговме да се изјасниме дали сме за независна република Македонија, и среќа, масовно го поддржавме тоа, значи, затоа не го подценуваме воопште граѓанинот, ниту па колективниот инстинкт и интуиција, кој покрај целава оваа какафонија, ој Рашомон, на крајот јас сум убеден дека овој референдум, мислам, дам дилема дека референдумот ќе успе, затоа што луѓето ќе го проценат, без разлика дали знаат овој или оној детал, дека Македонија не може да си дозволи, особено после сите искуства во изминатите 28 години, да остане изолирана. Бидејќи, ако правиме паралели, гласањето против или на овој референдум, или гласањето против независноста на Македонија на 8 септември 1991 година ќе однесеше Македонија со Милошевич, кој ќе ги носеше нашите млади деца на фронт во Босна. Е, сега може би тој фронт нема така да биде експлицитно воен, ама ќе ги носи нашите деца надвор од своите домови и надвор од границите на Македонија, како што е тоа тренд со години. Јас, моите деца лично... И во членките на ЕУ, да не заборавам. Моите деца сакам да си останат дома, кај што им е најубаво. Горан, што ќе се случува во Македонија? Па прво, апсолутно сум против сценаријата што ги промовира, за жал, луѓе што многу ги почитувам, националниот координатор за НАТО, Стево Пендаровски, кој што кажа дека доколку во... Косово се случи, Исмедрама Дани, председател на... Не, не, тоа е суштината. Како ти изгледа Македонија, значи, ден по тоа, доколку граѓаните... Дефинитивно не, дека во Македонија ќе има конфликт и војна, како што се обидуваат повеќе луѓе да ни кажат дека доколку не успе договорот, дека ќе има војна во Македонија, апсолутно не, затоа што Македонија не е изолиран остров, кој што одеднаш со едно гласен за референдум, колку и да е тоа историски, јас така мислам, дека ќе се распадне државата, ќе се подели, без разлика на геостратешките трендови, значи, Македонија, јас мислам дека е сепак сериозна и силна држава и дека може да успее во секакви предизвици, а дека граѓаните се најпаметни, попаметни од нас, новинарите и од политичарите, и дека точно знаат што прават. Толку од мене. Катерина? За крај, еднакво го ставам на пиедестал граѓанинот, како Горан, со тоа што јас би се осврнал и на анкетите тука. Значи, ако ги гледаме сите последни анкети, мислам дека ја делам прогнозата на Боријан дека референдумот ќе успее. Иако тука малку да дополнам, многу е важно да дефинираме што е тоа успешен референдум. Ако за вакво чувствително прашање ние очекуваме успешен, подуспешен референдум, 100% поддршка и никој да не ги негира или да не биде чувствителен на резултатите по тоа, тоа е невозможно. Меѓутоа, успешен референдум, имајќи ги предвид анкетите, поддршката и слично, значи дека граѓаните точно разбрале што значи овој процес. Видете ги само анализите, граѓаните велат, политиката на владата е лоша во владење на правото, лоша во борба со корупцијата, лоша во кадровската политика. Меѓутоа даваат поддршката за референдумот. Барем бројот, вкупниот процент и според вашата анкета на Телма, што беше последната со МЦМС, на ИРИ анкетата и слично, значи да, тие овој процес... Тие што ќе излезат 70% се изјасуваат за... Да, значи тоа е исто прогноза. Е, ви благодарам на учеството во вечерашната топ тема на ваша страна. Тука е крајот на нашата емисија. Останете со програмата на Телма. Имајте пријатна вечер.